Колеги, дали е све во ред? Дали можеме да започнеме, колеги? Добро, почитувани представници на медиумите, добре дојдовте на заедничката пресконференција на председателката Гордана Силјановска-Давкова и генералниот секретар на НАТО Марк Руте. Повелете, председателке. Почитувани представници на медиумите, дозволете ми уште еднаш да му посакам пред вас добре дојде на генералниот секретар на НАТО, господинот Марк Руте. Се соочуваме со глобална неизвестност, со геополитички тензии, со војна на европско тло, со сајбер закани, со хибридни, со закани од ширење на дезинформации и затоа мислам дека посетата на генералниот со време на сериозни безбедносни предизвици, мислам на галопирачките воени действија на Блискиот Исток и Персискиот залив, за нас, за мене е јасна потврда за важноста на сојузничката солидарност и на заедничката одговорност. Има некои проблеми? Јас веќе го информирав господинот Руте дека од тие причини викендов го свикав Советот за безбедност и вие бевте тука. Овие сложени безбедносни околности бараат будност, подготвеност, јакнење на активностите на инструментите за рано предупредување, како и се разбира посилни и одржливи инвестиции во одбранбените капацитети. Во овој момент, затоа е господинот Руте тука и му посакувам и верувам дека тоа може да го направи. Неопходно е во рамките на НАТО алијансата да се надминуваат разликите или да се усогласуваат разликите, за да се обезбеди кохезија врз основа на што? Врз основа на заедничките вредности и принципи врз кои е втемелено НАТО. Токму заради тоа, повторувам, улогата на генералниот секретар е особено важна. Јас цврсто верувам дека НАТО не е само воен сојуз, туку дека е и заедница на споделени вредности, на споделена одговорност, но и што е најважно на заедничка визија за безбедна иднина. И ние продолжуваме да бидеме одговорна членка на НАТО сојузот. Сакам да подсетам на неколку или да нотирам неколку работи. Како кредибилен сојузник, ние го спроведуваме планот за инвестиции во одбраната, вклучително и заклучокот од самитот во Хаг за издвојување одреден процент од бруто општествениот производ за одбрана до 2035 година. Исто така ги исполнуваме и целите за способностите. Потенцирам, не се во прашање проценти, 2%, 5% и бројки, туку инвестиција во заедничката одбрана и безбедност. Ние го исполнивме условот од самитот во Велс од 2% од бруто општествениот производ за одбрана. Денеска тука беше и тука е министерот за одбрана. И да, од нив над 30% се наменети за опрема и модернизација и модернизацијата продолжува. Активно придонесуваме кон одвраќањето на одбранбената, значи кон одвраќањето и кон заштитата на позицијата на НАТО, како
одвраќањето на опасностите преку борбените групи во Латвија, во Бугарија, во Романија, мисијата на КВОР во Косово, мисијата на ЕУ Алтеа во Босна и Херцеговина и мислам успешно тоа го правиме. Значи, со тоа јасно демонстрираме дека безбедноста е заедничка одговорност. Во однос на Украина ќе продолжиме со поддршката, со верба за можен договор за праведен и траен мир. Почитувани, на крајот сакам да потенцирам. Јас верував и се уште верувам дека најголема гаранција за мирот и безбедноста на Западен Балкан и за трајна отпорност на влијание од трети сили, тоа му го пренесов и на генералниот секретар, е неговата итна и целосна политичка интеграција во Европската Унија. Очекувам на предстојниот самит на НАТО во 2026 година во Анкара, годинава значи, особено внимание да биде посветено на безбедносната состојба на Западен Балкан со оглед на актуелните настани и предвизици. Укажувам дека мора да ставиме крај на вештачките причини и на причините од историски и идентитетски карактер за оневозможување на регионалното членство во ЕУ и да се концентрираме на копенхашките критериуми. Одговорно тврдам на крајот дека најголемата инвестиција и гаранција не само за нашата безбедност, туку и за безбедноста на Европа во целина е нашето членство и членството на Западен Балкан во Европската Унија. Ви благодарам. Ви благодарам, председателке. Сега го поканувам да се обрати генералниот секретар на НАТО. Повелете. Madam President, dear Gordana, thank you very much for hosting me here in beautiful Skopje today. North Macedonia is a staunch and valued NATO ally, contributing in so many ways to our shared security. Your troops serve alongside those from many other allies as part of our forward land forces in Bulgaria and Latvia, keeping our eastern flank secure with credible deterrence and defense. I have the honor of meeting some of your service members at the Ilinden barracks later today. I welcome that North Macedonia devoted more than 2% of its GDP to defense spending in 2025. This is vital progress as allies, including North Macedonia, prepare their credible path to reach 5% of defense spending by 2035, as you already mentioned. This is no time to be complacent. All allies have to do more. Increasing investment in defense and ramping up production is key to reaching our agreed capability targets and to fully resourcing the NATO plans, activities and missions. The result is more security, more economic growth and more jobs. I also commend North Macedonia's steadfast support for Ukraine, including your valuable contributions to our command in Germany that provides security assistance and training for Ukraine, and to our Pearl initiative delivering vital military aid. We must keep up the momentum so that Ukraine can defend itself against Russian terror from the skies, hold the front lines, help to sustain peace when the fighting stops, and deter any future aggression from Russia. From our eastern flank to your own neighborhood, it is clear that we need to work together to support our shared security. And here North Macedonia plays a crucial role in safeguarding stability across the Western Balkans, a region of indeed strategic importance to our alliance. Our commitment to the region's stability is steadfast, and we will not allow a security vacuum to emerge. North Macedonia has long supported our KFOR peacekeeping mission in Kosovo, and for that I thank you. KFOR continues to play a fundamental role in support of lasting security for the benefit of all people living in Kosovo. We will continue to ensure that KFOR remains robust and fit for purpose. NATO is committed to defending every inch of Allied territory,
wherever the challenge may come from. We are just 4 months from our next NATO summit in Ankara this July. Preparations are well underway. In Ankara, we must be able to demonstrate that allies are making tangible progress to increase investment in defense, ramp up defense production, and continue our support for Ukraine. I know we can count on North Macedonia to play its part. Madam President, dear Gordana, thank you once again for hosting me today and for North Macedonia's continued contribution to Euro-Atlantic security. Again, thank you so much. Thank you for coming. Yes. Ви благодарам, а сега преминуваме на новинарските прашања. Тамара Гончаровска, телевизија Телма, повелете. Секретар Руте и до председателката Силјановска. Господине Руте, каква е позицијата, ставот на НАТО по последните случувања на Блискиот Исток, односно откако членка на НАТО го нападнира на Иран во зарти со напади на бази на членки на НАТО и каков може да биде одговорот на НАТО доколку состојбата ескалира. А за председателката прашање, председателка во неделата и го споменавте Советот за безбедност, беше заклучено дека не постои стабилна е безбедносната состојба, дали по оваа средба може тоа да го потврдите дека обстојува и дали Македонија, доколку НАТО во иднина интервенира било како на Блискиот Исток, би го поддржала тоа? Благодарам. Well, maybe if I could start with answering that question, of course, NATO is not itself involved, but let's be absolutely clear-eyed to what's happening here. Iran is close to getting its hand on a nuclear capability and on a ballistic missile capability, which is posing a threat not only to the region, the Middle East, including posing an existential threat to Israel, it is also posing a huge threat to us here in Europe. We also know that Iran, as an exporter of chaos, has been responsible over decades now for terrorist attacks, assassination attempts. I can tell you from my own experience in my own country, where members of the Iranian diaspora have been under threat from the Iranian regime. And I'm talking about the regime here, not about the Iranian people. The problem is with the regime. Again, NATO is not involved. I can assure you that NATO will defend every inch of NATO territory. Our military commanders, our men and women in uniform are day in, day out working on that using the 360-degree approach, including any threat coming from terrorism, fighting terrorism also being a core task of NATO. But degrading Iran's nuclear capability, degrading Iran's missile capability, the fact that Khamenei is now gone, who is responsible for only this year thousands, potentially 10,000 of people dying, because of the Iranian regime when people were starting to protest against the regime in January. We have seen all that. So I think we are all better off with him gone and with the nuclear and ballistic capability being beaten and degraded as it is as we speak. Да. Самото доаѓање на господинот Марк Руте во моментов кај нас и на неговото присуство овде е јасен знак дека НАТО е со нас и во неговото излагање беше потврдено дека НАТО ќе ги брани сите членки на НАТО доколку се најдат во положба да бидат нападнати. Тоа е првото. Второто, јас не би можела да ви одговорам што ќе се случи ако НАТО интервенира во регионот, каде што сега се водат војните, бидејќи знаеме дека НАТО го ја штити територијата на своите членки, значи било каков разговор за активности на НАТО не може да се води само со изјава на еден представник на земја на НАТО, туку во рамките на НАТО сојузот заедно и веројатно сите чекори на НАТО врзани за активностите ќе бидат утврдени по заедничка расправа за нив. Ви благодарам. Се извинувам, колегите ми сигнализираат дека во интерес на времето и согласно мораме да ја почитуваме агендата на генералниот секретар, така да тука го означуваме крајот на денешната пресконференција. Ви благодарам. Should we do one more question and then go? Се разбира. Let's do one. Yeah.
So you talked about NATO defending its allies, but yesterday you said that NATO will not be joining the U.S.-Israeli campaign in Iran. At the same time, there are mixed messages from the allies. Turkey is not supporting the actions. Spain is not supporting the USA. President Donald Trump asked of NATO to join the operation. You refused. Is there unity among the alliance? Did not ask for NATO to join, so that's not true. This is clearly a campaign which is led by the US and Israel. And what we are seeing is that many allies are providing key enabling support. That's not being part of the campaign, but when it comes to access, logistics, for example, the Spanish Patriot system in Turkey, defending already for 10 years, key US interests based there in Turkey through that Patriot system. These are all examples of how, as NATO collectively, but first of all, of course, the individual allies, where they have the optionality and the possibility to make bases available, etc., they are doing that. And I feel widespread support in Europe. I was on the phone with many leaders over the weekend and also early this week, and I clearly sensed that taking out nuclear capability, taking out the ballistic missile capability, and also Khamenei gun, this is applauded by many of my colleagues in NATO. Thank you so much. Благодарам за присуството. Handshake. We can never have enough handshakes. See you again. Great. See you again. Thank you so much. No, thank you.